почитувани граѓани на општина Неготино. И покрај настојувањата на советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да на денешната седница на Советот на општина Неготино се исфрлат точките од дневниот ред поврзани со покачувањето на цената на водата, како и зголемување на цената на таксата за тезги на градскиот пазар, за жал можеме само да констатираме дека на денешната седница мнозинството советници при Советот на општина Неготино, предводени од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, веќе по втор пат во изминатите две години ја покачува цената на водата за пиење. Само за потсетување, до 2006 година цената на водата изнесуваше само 6 денари за метар кубен. Со најновото покачување од скоро 85%, цената на водата ќе достигне 18,50 денари за метар кубен за физички лица и 36,50 денари за метар кубен за правни субјекти. Или севкупно, за овие две години, покачувањето изнесува фантастични 200%. Се прашуваме, дали лошото менаџирање на директорот на јавното комунално претпријатие Комуналец, како и новите вработувања на партиските послушници на градоначалникот и општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Неготино, треба да го платат граѓаните на општина Неготино. Благодарам.